Добро вечер, драги гледачи. Во нашата земја и светот денеска се празнува меѓународниот ден на ромите. Во 1971 година во Лондон е одржан и првиот светски конгрес на ромите, каде што песната „Џелем џелем“ е усвоена за химна, а називот цигани е преименуван за национална употреба во роми. И покрај тоа, овој народ и ден денес води макотрпна борба за своите права и обврски. Кои биле тие, од каде потекнуваат? Краток прилог за нив од следниот прилог. Воедно, редакцијата на КТР телевизија им го честита светскиот ден на ромите. Ромите се народ од индоевропско потекло. Тие се раселени на секаде низ светот и немаат своја матична држава. Нивниот број е околу 12 милиони. Некои тврдат дека толкава е бројката на ромите само во Европа. Најмногу ги има во Турција, Романија, Шпанија, Унгарија, Бугарија и дел во Америка. За нивното потекло постојат повеќе теории од кои се вели дека се потомци на стариот народ Дравиди од 10-тиот век. Развојот на ромите е многу слаб и тие се еден од најнеемансипираните, најнеинтегрираните и најнеразвиените народи во светот. Обично ромските населби и живеалишта се наоѓаат во руинирана состојба и поради тоа ромите имаат најкраток животен век од сите европски народи. Поради нивната огромна ромаштија, често владеат и предрасуди врзани за нив. Ромите говорат на ромски јазик. Истовремено тие се најмиролјубивиот народ во светот и никогаш против никого не кринале пушка, односно никогаш не војувале. Биле лојални граѓани на земјата во која што живеат и се бореле во сите војни против непријателот од која било земја да доаѓаат. Во денешно време ромите главно се интегрирани во општеството со останатите народи, но има и роми кои што се министри во влада, пратеници на сите европски и светски земји. Но најголемиот напредок на ромите во последните години е во делот на образование, на кој што има студенти во многу факултети низ сите европски земји. Во 1971 година во Лондон се одржал првиот светски конгрес на ромите, каде што била преименувана фразата од цигани во роми за национална употреба. Тогаш била усвоена и химната на овој народ „Џелем џелем“. Ромите во Македонија се малцинска етничка група. Според пописот од 2002 година во Македонија живеат околу 60.000 или 2,5% од вкупното население. Општината Шутоо-Ризари е единствената општина во светот каде мнозинството се роми, а воено единствена општина во светот каде ромскиот е официјален јазик покрај македонскиот. Исто така, со уставот од 2001 година ромите во Република Македонија се признати како народ единствено во светот. Во Куманово живеат околу 8.000 роми, од кои околу 500 се средношколци, 20 се студенти, 2 постдипломци и 1 магистер, кој воедно и првиот ром кој магистрирал во нашата земја, кој чека работа со години. Тоа не е единствениот проблем со кој се соочуваат ромите, но тие се оптимисти дека еден ден и тие ќе имаат своја матична земја и ќе уживаат повеќе удобности. Инаку денеска во светот се одбележува меѓународниот ден на ромите. Не можеме во целост да кажеме дека положбата на ромите во државата е изедначена со останатите етнички заедници, но со сигурност може да потврдиме дека се направени значајни проекти за подобрување на нивниот статус. Беше кажано на свеченоста по повод светскиот ден на ромите што се одржа во Центарот за култура во Куманово. Повеќе од прилогот што следи. На подобрувањето на ромското прашање значаен удел имаат стратегијата и декадата на ромите, но и имплементирањето на рамковниот договор, чие реализирање по однос на вработување на роми во државната администрација, започна во 2006 година, рече председателот на Демократските сили на ромите на денешната свечена манифестација. Секогаш има потреба да се подобра состојбите во ромската заедница. Решавањето на ромското прашање изискува многу време. Има повеќе резолуции во нашата држава, донесено декларации и така натаму во смисол на декадата на ромите, стратегијата за ромите, потоа и рамковниот договор каде што треба да искористиме одредени состојби. На свеченоста по повод празникот се обрати и пратеникот од Куманово Зоран Ѓорѓиевски. Динамиката со која ќе тече зависи од сите страни, значи зависи и од самите роми, зависи и од состојбите во општеството. Основна работа е да се има желба од двете страни да ова работа финишира со многу подобри резултати, со многу подобра инфилтрација на ромите во системот и со нивната подобрување на нивната економска состојба во системот. Скоро да нема невработен ром кој завршил високо образование на ниво на државата, но не и во локалната самоуправа. Во Обштинската администрација во Куманово нема вработено ниту еден представник на ромската заедница, иако секоја година се зголемува бројката на ромите кои завршуваат факултет, дури и постдипломски студии. Ние како политичка опција работиме на тоа и мислам дека би требал да има сенси и сегашниот градоначалник, да ако не повеќе,
некоја минијатурна бројка да има некоја вработување од ромска националност во нашиот град, бидејќи имаше едно време кога немаше роми образовани во градот Кумано, сега веќе имаме магистри доста со разни факултети, педагошки, правни, филозофски, филолошки, значи не има во еден позавиден број и конкурира за вработувања и за екзистенција на нив и на нивните семејства. Манифестацијата заврши со настап на културно-уметнички друштво од градот, како и на познати уметници од ромската и другите етнички заедници во духот на мултиетничко Куманово. По повод Светскиот ден на ромите во Крива Паланка, во организација на Националната установа Центар за култура, беше одржана трибина посветена на ромите, на која говореше професор доктор Трајко Петковски од Институтот на фолклор Марко Цепенков. Настанот е во пресрет на 8 април, Светскиот ден на ромите. По повод предстојниот меѓународен ден на ромите, 8 април, денеска во Обштинската сала на Крива Паланка беше одржана трибина со значењето на овој датум. А исто така, усврт беше даден и на народното творештво на ромската популација. На настанот говореше истакнатиот истражувач на ромската историја, традиција, култура и творештво, професор доктор Трајко Петровски од Институтот за фолклор Марко Цепенков, кој е единствен доктор на науки во светот од ромската популација. Трибината е во организација на Националната установа Центар за култура Крива Паланка, од каде најавија соработка и за други проекти за афирмација на ромите. Сметам дека овој настан побуди голем интерес во нашиот град. Значи, овој е настан кој го организиравме по повод 8 април, денот на ромите. Поканивме нашиот денешен гостин професорот Трајко Петровски да одржи едно предавање од неговите научни трудови што ги има направено за ромското народно творештво. Од 6 до 8 април 1971 година во Лондон е одржан првиот светски конгрес, на кој е донесена декларација за востановување на правата на ромите. Од тогаш датира будењето на нивната национална свест и по тој повод 8 април се одбележува како меѓународен ден на ромите, поясни Петровски. Беа донесени значајни одлуки за ромите. Едно од тие одлуки е да не се викат ромите цигани, него роми, потоа ромскиот јазик да биде признаен така како јазик на ромите, потоа донесена беше и химната, песната «Челем, челем», знамето. На предавањето стана збор и за искоренување на дискриминацијата кон ромите во однос на образованието и економскиот статус, како најактуелни проблеми со кои се соочуваат, како и за бројните специфики кои ги поседуваат. На територијата на Крива Паланка и Ранковце живеат околу 1600 роми. Невработеноста и патувањето за работа во други општини веќе ќе биде минато за граѓаните на општина Ранковце. Агенцијата за вработување на Република Македонија денеска отвори нова канцеларија, со што ќе ги исполнат очекувањата и условите секој граѓанин да си го најде соодветното место на пазарот на трудот. Агенцијата за вработување денеска отвори нова канцеларија во општина Ранковце. 700 жители од оваа општина се водат како невработени лица. Поповски објасни дека истите веќе не мора да патуваат до Крива Паланка за да се пријавуваат секој месец. Оно патување до Паланка веќе нема да го има, ќе биде сите услови што сите работи кои што ги работат во Паланка ќе може тука во оваа канцеларија, значи на оваа станица да се изработат со тоа што во иднина сите оние прашања што ги имаат граѓаните до агенцијата ќе може ги постават тука да добијат соодветен одговор, да добијат соодветно упатство, а воедно и да решат некој проблем кој што го имаат. Од општината информираа дека со отварањето на канцеларијата ќе ги исполнат очекувањата и условите секој граѓанин да си го најде соодветното место на пазарот на трудот. Ки времето на патувањето ќе биде прилично намаленот, исто така и трошковите, тука и селата што гравитираат со општина Ранковце, односно на село Ранковце, во планинскиот дел кои патуваат по 20 км до Ранковце плюс 20 до Крива Паланка, така да ќе биде во голем дел намален.
Инаку неголемата европска текстилна фабрика турско-кинеската Вибо Груп ќе отвори 5000 вработувања, кои се наменети за граѓаните од североисточниот регион. Со ова инвестиција ќе се подобри индустријскиот развој и ќе се намали невработеноста. Од агенцијата за вработување информира дека во теке селекцијата за кадрите кои се потребни. Пред се сега работиме само за Паланка, бидејќи таму има моментално објект каде што може да вработуваат, има тече селекција. Врсно на ние планови што ги имат, ние им праќаме соодветни кадри, така да си тече селекцијата, си тече вработувањето, ја се надам дека нареден период ќе почнат и селекција за овие објекти што ќе биде тука во Општина Рамковци. Активните баратели ќе имаат можност следниот период да се информираат и да се пријавуваат за бесплатните обуки што ги нуди агенцијата за вработување. Република Македонија на денешен ден пред 22 години со акламација во Генералното собрание на Обединетите нации беше примена за 181 полноправна членка на Светската организација. Со акламација во Генералното собрание на Обединетите нации Македонија беше примена како полноправна членка на Обединетите нации. Со тоа беше потврден меѓународноправниот субјективитет на државата по изразената референдумска волја на македонските граѓани на 8 септември 1991 година за самостојна и независна Република Македонија. Сепак, поради противењето и притисоците на Грција, која не го прифаќа нашето уставно име, зачленувањето во Обединетите нации беше направено под привремената референца поранешна Југословенска Република Македонија. Двете земји со посредство на организацијата почнаа преговори за надминување на разликите околу името кое досега не даде резултати. Атина поради несогласувањата со уставното име ја блокира поканата за Македонија за членството во НАТО, како и почнувањето на пристапните преговори со Европската унија. Република Македонија досега има воспоставено дипломатски односи со околу 170 држави во светот, а под уставното име е признаена од над 130, меѓу кои и три постојани членки на Советот за безбедност, Соединетите Американски држави, Русија и Кина. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов, придружуван од неговата сопруга Маја Иванова, од денеска до сабота ќе престојува во посета на Турција, каде ќе учествува на 18-тиот евроазиски економски самит на фондацијата Мармара, што ќе се одржи во Истанбул. На Евроазискиот економски форум, председателот Иванов ќе се обрати на свеченото отворање на самитот, а ќе има и обраќање на сесијата на председатели на тема «Патот до мирот, каде оди хуманоста». На форумот најавено е учество на актуелни и поранешни председатели, премиери, министри, истакнати личности од обшествениот и политичкиот живот, невладиниот сектор и бизнис заедницата од 40 држави. Во составот на македонската делегација се и министерот без ресор задолжен за привлекување на странски инвестиции Џери Наумов и министерот без ресор Фуркан Чако, кои ќе ги презентираат поволностите за инвестирање во Македонија пред бизнисмените кои ќе учествуваат на Евроазискиот економски форум. На форумот во Истанбул ќе учествуваат и македонски компании. Мармара фондацијата е формирана 1985 година и е признаена од страна на ОПСЕ. И за Великден, еден од најголемите христијански празници, дел од Кумановци не можат да одолеат на примамливите туристички понуди и да одберат една од понудените дестинации за таму да го поминат празникот. Дел од Кумановци смета дека Великден е вкоренет во христијанската традиција и треба да се помине во домашна атмосфера. Кумановци за Великден сакаат да патуваат, не можат да одолеат на атрактивните туристички понуди кои секоја година привлекуваат си поголем број на туристи од градот. Иако празникот е семен, длабоко вкоренат во христијанската традиција, дел од Кумановци се одлучиле да ја напушта државата и празникот во чест на Исусовото Воскресение да го прослават во Париз, Атина, Истанбул, но и во поблиските дестинации, како што се Бугарија, Грција и Србија. Па има заинтересираност и за Европа, конкретно програмата за Париз, за Кападокија, меѓутоа се патува доста и во Истанбул, ова година и Дубровник. Така да застапени се сите. За великденските празници и нашите сограѓани најмногу го бараат Банско, потоа има заинтересираност за Србија Златибор, од автобуските аранжмани на пример заминуваат за Милано, Истанбул. Дали таму зборки семејни патување или да кажеме индивидуални на дело членовите од семејството? Па може да се каже на дело членовите, и ако некој сака да замени семејно, затоа нели е потребен малце поголем буџет. Граѓаните, особено припадничките на понежниот пол, сакаат да патуваат. Велат тоа само дополнително ги одмара од обврските за подготовка на храна и пречекување гости по повод празникот.
Дел сметаа дека станува збор за убава христијанска традиција, длабоко вкоренета во македонската традиција, која не смее да се замени со патувања надвор од семејниот дом. Јас искрено да ви кажам, сметам дека празникот треба да се празнува дома, затоа што е таков убав празник, со фамилија, со најблиски пријатели, меѓутоа кој преферира да оди на патување не е лошо и ја обожавам да патувам. Која дестинација ви е хит? Па би ишла Беч на пример. Волим. Шта знам што да ви кажам, Прага. Сепак Великден го рачунам како семеен празник, така да сакам во домашна атмосфера да го прославиме. А кој не би сакаја да патуе, кад би имаја могучности? Која дестинација ви е хит? Па, Венеција. Па, би патувала, али не сум сега могучност. Би патувала, ама кога нема пари, нема нигде иде. Би патувала, ама немам пари, немам. Дали би патувала за празници? Не. Како и да е, вкусовите се различни. Понудите наменети за сечи џеп. Потребна е волја или да се замине на патување, но и волја да се остане дома и празникот да се помине со најблиските, како што и редот. Детската амбасада Меѓаши продолжува да го спроведува проектот наречен Председе низ целата држава. Тоа има за цел да го подржи влијанието на граѓанското општество врз процесот на помирување и кохезија преку образованието и развојот на децата од предучилишна возраст. Денеска представниците на оваа институција беа во посета на детската установа Ангел Шајче од Куманово, каде се дружеа со најмладите. Представниците на првата детска амбасада Меѓаши во Куманово денеска во детската установа Ангел Шајче успешно го спроведува проектот кој има за цел за правилен развој на децата од предучилишната возраст. Програмата е преку регионална мрежа партнерство за помирување преку ран детски развој. Значи ова е тој прирачник, регионален прирачник за интегрирана програма за почитување на различностите. Ова е еден од прирачниците, претходно имавме претходните две години два други прирачни од кој што оваа година стручен тим на работници се собра и направи еден прирачник за почитување на различностите и градењето на мирот, инклузијата на мирот уште во најраната возраст, затоа што, како што знаете, насилството е доста познато како кај нас, така и во светот, и тоа започнува уште од најраната возраст. Мировно образование веќе првата детска амбасада во светот Меѓаши го промовира и работи во средните училишта, но можевме да забележиме дека тука веќе малку е одмината работата, значи имаме резултати, но не колку што би имале доколку почнеме токму од предучилишните образование, од градинките, каде што децата тука се формираат и најмногу впиваат. Така да токму затоа овој проект, кој што е регионален, ја опфаќа 7 земји, значи Република Македонија, каде што ја представува првата детска амбасада Меѓаши е една од нив, другата е Србија, Албанија, Косово, Хрватска, оваа година ја вклучуваме и Црна Гора. Значи како што гледате, станува збор за постконфликтните региони, каде што тензијата и градењето на мирот е малце потешко, токму заради тоа решивме да почнеме од градинките. Текот на оваа година, представниците на детската амбасада Меѓаши ќе посетат и други центри во државата, со цел проектот комплетно да се инкорпорира во секојдневниот живот на најмладите. Пресконференција во потпол мрак одржа под паролите на Белата куќа и на американскиот State Department поради проблеми со струјата во Вашингтон. Рускиот газ добре дојден за земјите од југоисточна и централна Европа. ММФ песимист, економијата повторно стагнира. Вести од светот. Поради експлозија на електрана, поголем дел од Вашингтон остана без струја и осамна во мрак. Портпаролите на Белата куќа одржаа пресконференција, иако малку збунети, сепак своите обраќања пред новинарите ги одржаа во темница. Освен во Белата куќа, струја немало и на улиците и метро превозот, а многу туристи се евакуирани од театрите и музеите поради сомневање дека станува збор за терористички напад. Причините за експлозијата во електраната која се случила во соседен Мериленд се уште се непознати.
Рускиот газ е добре дојден во југоисточна и централна Европа, се согласија високи представници на Македонија, Грција, Унгарија, Србија и Турција. Петте држави ја подржуваат идејата за комерцијално одржлива опција за да се зголемат изворите за пренос на природен газ од Турција кон југоисточна и кон централна Европа, како и кон други држави од ЕУ, пишува во заедничката декларација која министрите за надворешни работи на Македонија, Грција и на Србија, премиерот на Унгарија и на министерот за европски прашања на Турција ја потпишаа. Денешниот состанок во Будимпешта завршува со два клучни заклучоци. Првиот е воспоставување на техничка група која ќе ја разгледа економската оправданост и можноста за изградба на гасовод кој би носел гас од Турција преку Грција и Македонија, Србија до Унгарија и централноевропските пазари. Вториот заклучок е поврзан со натамошен механизам за следење. Дали доколку таа можност се појави би можеле да настапиме заеднички за мобилизирање на финансиски фондови, изјави вчера по завршувањето на состанокот шефот на македонската дипломатија Никола Поповски. Најголемите светски економии ќе се соочат со пролонгирање на времето на ниски стапки на раст и тоа уште повеќе ќе им готежни животот и на владите и на компаниите, предупредува Меѓународниот монетарен фонд во своите најнови наоди, кои што ќе бидат објавени во годинешниот извештај на престојните пролетни средби на ММФ и Светска банка во Вашингтон. Проценките на фондот се уште попесимистички за земјите во развој. Забавувањето на економскиот раст ќе биде уште позначително во земјите во развој, ако просечната годишна стапка на раст помеѓу 2008-та и 2014-та година во овие земји изнесуваше 6,5%, се проценува дека во следните 5 години стапката ќе се намали на 5,2% годишно. Спортско-планинарскиот клуб Козјак од Куманово одбележа 33 години постоење. Низ клубот поминале многу планинари кои ги освоиле и највисоките врвови на Балканот, а во изминатите години учествуваа и на искачувања во Европа. Со едукација и предавања за членовите, спортско-планинарскиот клуб Козјак од Куманово одбележа 33 години постоење. Не сите овие години поминале на 1000 членови, а денеска клубот може да се пофали со планинари од сите возрастни групи од 8 до 70 години. Досега планинарите ги освоиле највисоките врвови на Балканот, а во изминатите години учествуваа и на искачување во Европа. Тие соработуваат со сите македонски планинарски друштва, но и со планинари од Балканот, а во рамки на клубот функционира и школата за млади планинари. Пред 33 години се собраа ентузијасти, стари планинари од првото формирање на друштвото и решија да го соживеат ова друштво. И од тогаш наму 33 години работиме континуирано. Иначе друштвото има планинари кои имат одено и на Монблан, кои се имат искачено. Младите планинари вело дека е посебно чувството кога ќе се искачиш на некоја планина, но дека телото треба да биде и во одлична физичка кондиција. Здружението на планинарското друштво, јас сум член веќе 4-5 години. Да се приклучам ново здружение ме мотивира моите другари, кои што се уште сме заедно во ова планинарско друштво, исто така и другите луѓе кои што постојано ми велеа да се приклучам. Ме мотивираше исто така другарите со кои веќе се дружиме тука многу време, чистиот воздух, пешачењето и така. Во спортско-планинарскиот клуб Козјак членуваат 76 активни и 25 пасивни планинари. Клубот учествува на сите традиционални искачувања на планинските врвови во државата и надвор од неа и е добитник на 2 ноемвриски награди. Пингпонгарите на Куманово продолжуваат со одличните резултати на домашната сцена. Најновите успеси на државното првенство во Штип, каде беа освоени неколку медали, го потврдија огромниот потенцијал на екипата. Пингпонгарите на Куманово, благодарејќи на одличните резултати во последните години, се покажа како една од најуспешните екипи во Куманово. Најновите успеси во Штип докажа дека екипата има голема перспектива, но потребна е поголема подршка во неколку сегменти. Господин Трендафиловски, повторно ни предавите голема радост, пингпонгарките на Куманово продолжуваат со серијата одлични резултати. Конкретно што направите во изминатиот викенд? Па видите, во недела во Штип се одржа 23-то државно поединечно првенство за младинци.
Мојата екипа составена од три пимпонгара, две пимпонгарки и еден пимпонгар, покажа за мене забележителни резултати. Освоен е сребрен медал, односно титулата вице шампиони во игра на двојки за младинки. Тоа се Ива Димитриевска и Андреја Стојменовска. Ебе, со оглед на тоа дека постигнувате во континуитет одлични резултати, барем се јави ли некој да ви помогне? Ебе? Слушај, јас со години зборам дека треба помош на овој клуб, на ова млада екипа, се раѓаат нови таленти, доаѓаме до некои заведни резултати, но поради тешката материјална ситуација и самите деца, а нивните родители не можат, кога дојдеме до некој завидно ниво, да мораме да појдеме надвор од Република Македонија или се откажуваат или остануваме на некој тоа завидно ниво. И повторно по кој знае кој пат, Трндафиловски апелира за помош на Пипогарскиот клуб Куманово, за да може нормално да работи. Постигнатите резултати на оваа екипа не смее да не остават глуви за апелта за помош, која не е голема, но сепак е значајна. Од вестите од меѓународниот спорт за денеска изводивме следната информација. Во пресрет на изборот на трката за прв човек на Светската фудбалска федерација, актуелниот председател Сеп Блатер доби значајна поддршка од африканските држави. Представниците на африканските држави ќе го поддржат актуелниот председател на ФИФА Сеп Блатер во неговата намера да добие нов мандат. Сите наши 54 земји членки ќе гласаат за Сеп Блатер, изјавил Иса Хајату, председател на Африканската фудбалска конфедерација на конгресот во Кајро, на кој присуствувал и Блатер. Инаку африканските држави традиционално го поддржуваат Сеп Блатер, а воедно и редовно гласаат за него. Против кандидати на Блатер во трката за прв човек на ФИФА се уште и јорданскиот крал Али Бин Ел Хусеин, португалската фудбалска легенда Луис Фиго и председателот на холандската фудбалска федерација Майкл Ван Брак. Кој ќе биде новиот председател на ФИФА ќе биде одлучено на 29 мај на конгресот во Цирих. Следова временска прогноза. Ви благодарам за вниманието. Пријатна вечер.